Митковска од телевизија Сител. Јас сум Кристина Атовска, дипломиран новинар. Во Сител работев од август 2014 година во утринската емисија „Ја сакам Македонија“. На 6-ти овој месец објавив став на порталот Позитив МК, а на 8 март ме повикаа и ми кажаа дека сум отпуштена токму поради објавениот став. Се работи за став кој е критички настроен према поранешната министерка за внатрешни работи Гордана Јанкуловска. И морам да нагласам дека во текот на мојот ангажман во Сител никогаш не сум ја прекршила уредувачката политика на тој медиум. Секогаш се трудев професионално да си ги извршувам моите задачи, без да ги прекршам новинарските стандарди, но како новинар кој работел таму како хонорарец, без решение, сметам дека имам право и на друга хонорарна работа и исто така како што ја почитував уредувачката политика на Сител, ја почитував и уредувачката политика на Позитив МК. Позитив МК се стреми за плурализам на мислење и за слобода на изразување и сметам дека имам право без страв да си го кажам јавно мојот став. Дека таа колумна ми направила проблем и тој објавен текст во Позитив МК и дека токму поради него морам да си одам. Конкретно ми беше нагласено дека е поради тој текст. А кој го побарал тоа, дали беше, дали прашавте, дали Мене ми соопшти уредникот, а јас можам, мислам, тоа би било само шпекулација ако јас споменам име кој го побарал тоа. Бидејќи јас немам доказ за да докажам дека е тоа така.